Денеска Општина Центар преку својата инспекција, градежна инспекција, а по налог на управна инспекција, а позади управна инспекција се знае кој стои никој освен Груевски и неговата фамилија, дојдоа насилно да рушат два изградени објекта кои што ние ги имаме во владение со десетици години, а комшиева го имат во владение тој објект повеќе од 40 години, бидејќи децава се наследници од нивниот татко. Ние не дозволивме да се направи насилно рушење само од една позиција, да се почитува законот. Не ни беше доставено решение за насилно рушење и ние тоа решение ќе го почитуваме, нормално. Меѓутоа, треба да се даде разумен рок за да ние си ги извадиме целата имовина што ја имаме во тие објекти, односно во тие гаражи. Значи, што е целта? Целта на рушење на тие гаражи, они почнуваат од најлесната работа за нив. Сакат да пробијат пат по целиот тој простор, каде што се наоѓа резиденцијата на премиерот и каде што е објект од посебна важност и за безбедноста на државата. Ако вие го немате обезбедено премиерот, значи целата држава не е безбедна. Значи, ќе одат во длабочина, едно 100 метри ќе одат со таа патека, а од патеката натаму планират да уништат 12.000 квадратни метри зелен појас, шума која што е овде стара повеќе од 30 години, и да изградат резидентални објекти во површина од 23.000 квадратни метри. Тоа ќе го нарушат. Ќе нарушат и хуманоста на целата ова територија, ќе нарушат тектониката, бидејќи теренот е под 60% нагиб, и ќе уништат 12.000 квадратни метри шума. Ние денеска тоа не го дозволивме и се надевам дека ќе имаме некое разбирање во Општина Центар, дека треба да се престане со тие притисоци, туку да се почека да се направи една ревизија на целиот детален урбанистички план за овој потез, како не би се нарушила хуманоста на овој урбан, односно на овој зелен простор. Парцелите се формално правно на нивниот фронтален играч Пеце Наумовски, на кој што во една скриена форма овие парцели му беа дадени за изградба на кобајаги спортски објекти. И сега под велото на спортски објекти они протнаа незаконски, против хуманоста на просторот, протна изградба на објекти во вкупна површина од 23.000 квадратни метри. И сега рачунајте, 23.000 квадратни метри, значи по 100 квадратни метри да биде еден апартман, значи треба да има 230 апартмана овде. По тројца нека бидат, 230 по тројца, околу 600 до 800 луѓе ќе дојдат овде да живеат и ќе нарушат комплетно се мирот и спокојството и вредноста на сите објекти кои што луѓето ги изградили во последните 40 години. Ете, тоа е стилот на нашиот диктатор Груевски.